Добар ден, се викам Горијана Кулишевска, имам 16 години и доаѓам од Македонија. Слободното време сакам да го поминувам со друштво, да гледам филмови и да слушам музика. Немам домашно милениче, но доколку би имала, би сакала тоа да биде куча. Како мала се занимавам со балет, а сега тренирам фитнес. Немам некој посебен идол во светот на моделингот. Сметам дека секој треба да биде свој, иако е убаво да се водиш по одреден пример. Па, најголема желба ми е да го прошетам светот, па веројатно тоа би било... На тоа би ги потрошила милиони што би го заработила.